Ова изданије. Прво интервју на Трамп после самитот во Виетнам. За Ким Јонг-ун вели дека му се допаѓа и дека е паметна личност. Во дел од процесот за членство во ЕУ, потребна ни е национална стратегија за справување со болестите на црниот дроб. Какви мерки се потребни за да се спречат сообраќајни несреќи како таа со превртениот автобус? Дали староста на возилата е клучна? Ќе ви кажеме повеќе. Останете со нас. Добро вечер. Го гледате ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Тоше Огњанов. Самитот меѓу САД и Северна Кореја заврши без договор. Сепак, председателот Доналд Трамп рече дека нема негативни впечатоци од средбата со Ким Јонг Ун. Во интервју за телевизијата Fox News, тој истакна дека севернокорејскиот лидер е паметен и непредвидлив, но не најави трет самит. Следат вестите. Майкл Коен, поранешниот адвокат на председателот Доналд Трамп, следната недела уште еднаш ќе сведочи пред Конгресот. Вчера беше испрашуван повеќе од 7 часа за затворени врати. Председавачот со Комисијата за разузнавање на представничкиот дом, Адам Шиф, изјави дека ќе сведочи и бизнисменот со руско потекло, Феликс Сатер, кој работел со Коен на проектот за блокадерот на Трамп во Москва. Советот за безбедност на Обединетите нации не постигна договор ниту за американскиот, ниту за рускиот предлог за излез од кризата во Венецуела. Американската верзија беше поддржана од мнозинството членки, но беше блокирана од Русија и од Кина. Израелскиот премиер Бенјамин Нетанјаху ги отворли обвинувањата против него за корупција и рече дека ќе ја води земјата уште многу години. Македонија треба да исполни многу задачи во процесот кон заштенување во Европската Унија. Една од нив е изработка и на национална стратегија за справување со болестите на црниот дроб. Колешката Анета Шијакова водеше разговор со експерти за ова прашање. Милиони луѓе во светот се погодени од болестите на црниот дроб, кои добиваат епидемиски размери. Бројот на заболени расте во САД, Европа и глобално, велат од Европската асоциација на пациенти со болести на црниот дроб ЕЛПА, презентирајќи ја глобалната состојба во Европскиот парламент во Брисел. Председателот на ЕЛПА Марко Корењак, за Гласот на Америка на македонски, изјави дека информираноста и превенцијата се необходни чекори за борба против болеста. Болестите на црниот дроб се многу расширени во Европа, Америка и воопшто глобално, но дури 60% од заболените не знаат дека се болни. Тестирањата се прават во доцна фаза. Најзагрижувачка е состојбата со хепатитисот Б и С. Се собравме во Европската комисија за да преземеме заедничка акција за подигнување на свеста за ракот на црниот дроб. 2 милиони луѓе годишно во светот умираат од овие болести. Според Американската асоциација за болести на црниот дроб, во САД годишно, околу 21.000 мажи и 8.000 жени добиваат рак на црниот дроб. Причините за болеста се лош начин на живот, конзумирање мрсна храна и недоволно движење. Што можете учини? Што можеме да сториме за кревање на свеста за болеста? Бидејќи факт е дека дури и меѓу докторите, како и во јавноста, не се знае доволно за црниот дроб. Многу средства се трошат на медицински третман, а тоа може да се спречи со подигање на свеста, рано диагностицирање и достапност на современите терапии. Лани на тоа укажавме и на средбата во Сан Франциско. Целта на Светската здравствена организација и Обединетите нации е до 2030 година да се елиминира вирусниот хепатитис и Европа мора да има обединет пристап, велат од ЕЛПА. Сега една од препораките е да се донесе заеднички здравствен акт за цела Европа и за земите кои претендираат да станат членки на ЕУ, што значи дека и Македонија е опфатена. Македонија добива донации на лекови, но тоа не е долгорочно решение, велат од Хиперцентарот. Европска препорака е земјата да изработи национална стратегија за борба со овие болести, со што се отвора вратата за спасување човечки животи. Моментално, во Република Македонија, превленцата инциденцата се движи около 1%. Само во последната година, повеќе од 15 пациенти во Македонија имале потреба од трансплантација. 80% од пациентите биле заболени од хепатит Б и С. Неодамнешната автобуска несреќа во која загинаа 15 лица ја потресе Македонија. Прашањето што се поставува е дали треба одново да се регулира староста на возилата за јавен превоз. Мики Трајковски има повеќе на оваа тема. Осовременување на возниот парк на автобуските превозници како и итни измени на законот за превоз во патниот сообраќај, а во кој сега не се предвидува со која старосна граница би можеле да учествуваат возилата во превозот на патници.
Ова се само дел од мерките кои ги предлагаат експертите по сообраќај со цел како што вела да се зголеми безбедноста во патниот сообраќај, но и да не се повтори случај сличен на оној како кај Ласкарци. Зоран Шикалески, советник за сообраќај во општина Охрид, вели дека основата на законот е стара речиси 15 години со само неколку измени и дополнувања. Држава треба да створи преку закон услови да барат од превозниците по нови возила, разбираш, ама од друга страна да му отворат можности на превозниците да ја набуваат тие возила. Пример, укинување на данок и некои други давачки за превозникот кој ќе го донеси новото возило да не ги платят тие работи. Некои други пак сметаат дека се неопходни повеќе контроли врз сите вклучени во сообраќајот. Гледаме тешки товарни возила и автобуси што се бават со превоз на патници, што гумите не исполнуваат никаков стандард, а тие поминуваат на технички преглед без никаков проблем. Значи, многу е битно техничкиот преглед. Според Министерството за економија, ако пак некој сака да увезе автобус во земјава, тој не може да биде под стандардите на Евро 4. После нестригата кај Ласкарци, од МВР извршиле контрола на 494 возила со кои се врши јавен превоз на патници. 496 биле упатени на вонреден технички преглед, а кај 133 биле констатирани технички недостатоци, најмногу кај уредите за запирање и управување. Поднесени биле и 135 прекршочни платни налози. Во текот на една календарска година, предвидени се два задолжителни редовни технички прегледи на сите автобуси. Тие се вршат од страна на овластени станици за технички преглед, додека контролата на техничката исправност на возилата кои учествуваат во сообраќајот ја врши МВР. На контролен здравствен преглед задолжително подлежи возачот, а во временски интервали што не може да бидат подолги од 3 години. Според проценките на осигурителните компании, во Македонија околу 40.000 нерегистрирани и неосигурани возила активно учествуваат во сообраќајот. За Гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски. За крај, приказна за смирување на телото и духот. Замислете вежбање јога заедно со кучиња миленици. Токму ова се нуди во специјално студио во САД. Дебра Блок беше на една сесија и еве што има да ни каже. Собствениците вежбаат јога додека кучињата се движат околу нив и се социализираат. Ова е дога. Начин на забавен начин да се релаксирате со милениците. Во МВЕТ Александрија Вирджинија, собственикот и ветеринар Вероника Джарвинин одлучила да почне дога јога часови пред неколку месеци. Сите се срекне околу кучињата, тие носат радост на часот. Часовите дога ги почнал американски инструктор за фитнес пред 15 години. За да се научат некои позите на кучињата, треба време. Ешли Стюарт е инструкторка по йога. Решила да се обиде со новиот тренд. Дефинитивно е помалку фокусирана на обична йога, а повеќе на поврзаноста меѓу собственикот и кучето. Понекогаш треба да чистиме или да ги смириме кучињата кога лаат. Венди Кво е ветеринарка од Мериленд. Го зема првиот час по дога. Уживам кога шетаат околу мене. Секогаш се љубопитни, даваат безрезервна љубов. Догата помага да се создаде подсврста врска меѓу човекот и миленикот. Майк Салинас ужива да се мази со кучињата. Сите кучиња сакаат посветеност и внимание. Ова е само еден час, релаксирачки е. Бет Барет е студентка која не е во можност да чува куче и затоа ужива со милениците од други луѓе. Кучиња и йога, одлична комбинација. Како што наближува крајот од часот, учесниците и кучињата се подготвени за релаксирање. Може би звучи лудо, но навистина носат смиреност на часот по йога. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Тошо Огненов во студиото во Вашингтон. Тоа беше се за оваа недела. Ви посакувам добар мартовски викенд. Се гледаме во понеделник. Пријатно.